ноќта небото над Киев се осветли, а тишината ја замени вознемирувачка бучава. Русија го изврши најстраотниот напад во последните месеци. Жртва беше едно од најважните места во православието, заштитено од УНЕСКО, Киевско-Печерска лавра. Искандер, Циркон, Шахед се имиња на средства за уништување. Десетици од нив успеа да ја поминат украинската противвоздушна одбрана. Те, що російська церква розказує, як вони вболівають за святині і як вони вболівають і переймаються своєю церквою тут, у нас в Україні. Це варварство, котре неможливо оминути. Само неколку дена по нападот на црковниот комплекс, санацијата веќе е почната. Може да се забележат работници, градежни материјали, дрвена граѓа на кровот. Се обидуваат што е можно побрзо да ја санираат штетата. Првичните проценки се дека целиот процес би траел околу 2 години. Исто така, очекувањата се дека можеби во тој период и ќе заврши руската агресија врз Украина.